Значи вака, сега председател во Центар е Бен Морун, што работи во Генерален секретаријат. Значи работи во одделение, значи во Генерален секретаријат, во одделението на ЦУЛА. Така да може него да го притиснеме и фактички од избирачкиот материјал да го извади избирачкиот список, каде што е заокружувано, кој гласал, кој не гласал, да си го фотокопираме па да му го вратиме назад. Во Генерален секретаријат. Коста се вика, презимето не му го знам точно. Меѓутоа работи кај Кире, а шеф му е, мислам, ова е Суле. Суле? Да, Суле бе Суле. Ајде, бронче. Ајде.